Кандидатот за градоначалник на Лондон, Шон Бейли, беше критикуван заради тоа што тврди дека луѓето би купувале многу лекови доколку им се даде универзален основен приход. Господинот Бейли, член на конзервативците на големата лондонска власт, ги даде своите коментари за време на дебатата за пилотирање на системот во главниот град. Тој рече дека има загриженост за тоа како човечката состојба ја занемеруваат приврзниците на УБИ. Критичарите ги нарекува неговите тврдења извонредни, но и шокантни. Сад ќе има доволно вакцини за коронавирус за секој возрастен до крајот на мај, рече председателот Џо Бајден. Ова ќе биде два месеци порано од колку што се очекуваше предходно, но Бајден рече дека и вакционалниот погон мора да продолжи луѓето да бидат убедени да го направат тоа. Тој предупреди луѓето да останат будни заради тоа што оваа борба е далеку од завршена, а новите варианти на вирусот се голема загриженост. Неговата предпазливост е во спротивност со некои држави кои релаксираат ограничување со цел да ги зајакнат своите економии. Иако има голем пат на потврдените случаи од почетокот на годината, бројката од 68.000 на ден сега е многу пониска од врвот на 8 јануари од 300.000. Тој пат се израмни во текот на изминатата недела, поттикнувајќи ги стревувањата од друг бран. Најавено е 21-дневно заклучување на прекинувачот за да се ограничи ширењето на COVID-19 на островот Ман, рече главниот министер. На островот во последните денови се забележува пораст на случаите, а некои потекнуваат од заразен член на екипажот на трајктот. Новите ограничувања стапија на сила на полнок. Според новите мерки, од луѓето се бара да останат дома, освен заради вежбање или пак основно патување, да избегнуваат мешање со други домакинства и социјално растојање кога се надвор. Училиштата се затворени за повеќето ученици, а не суштинските бизниси треба да ги затворат.